Вечерва се одиграа нови три натпревари од осмена финалето од турнирот во мал фудбал Петровден 2024 во Мешеишта. Првиот меч заврши со лесна и убедлива победа за Брумел, откако славеше со убедливи 4:0 над Виспој. Во вториот меч, одново публиката во Мешеишта гледаше убедлива победа, овој пат Ресторан станица Викса Пром со 1:5 го добиде дуелот со Виена Комерц. Третиот меч беше највозбудлив за публиката, но и за екипите. Откако Кафе Бар 9 се намачи и со 3:2 го доби дуелот со Рента Кар Кико. Тоа значи дека Брумел, Ресторан станица Викса Пром и Кафе Бар 9 патуваат во четвртфиналето, каде што веќе место обезбедија АС Вапак, САТ СК и Доктор Батковски. Утре на програмата ќе бидат последните два натпревара од осмена финалето. Бел Мерцедес од 21 часот против Дипсакус Вевчани, а од 22 часот Иникс Олгица против Екошпар. Со овие два натпревари ќе бидат познати четвртфиналните двојки од турнирот во мал фудбал Петровден 2024 во Мешеишта. Спортска мрежа веќе трета година поред е медиумски покровител на овој спортски настан.